Во некои земји од регионот, како на пример Хрватска, производителите и преработувачите најавуваат зголемување на цената на месото до 30%. Според нив, причини за ова има повеќе. Во некои држави има свинска чума. Берзанската цена на храната е зголемена, а драстично се зголемени и цените на сите енергенси. Производството е неодржливо без повисоки цени. Изјавија од реномираниот хрватски производител Пурекс за локалните медиуми. Ова навестување доаѓа само еден ден откако надлежните кај нас потврдија дека цената на месото не само што нема да се зголеми, туку има простор и да се намали. Не само што не очекуваме да се зголемат цените на свинското месо и преработките од месо, туку се плашам дека цените и би можеле да паднат. Вели Гоце Трајчев, претседател на групацијата на производители и преработувачи на месо. Со оглед на фактот дека станува збор за еден од основните животни артикли, овие контрадикторни информации граѓаните ги воведоа во недоумица. Што за нив е пореално, намалување или зголемување на цените на месото? Ќе се зголеми. Замрзнатото ќе се намали. Свежото ќе е качено. Треба да се намале, да јадеме повеќе. Ја мислам дека се качи, а не да се намале, нема да се намале. Дека опцијата зголемување е поверојатна, потврдуваат и домашните сточари кои тоа го аргументираат со повисоки цени на храната. Храната е качена многу и слаби сме со храна. Сите сточари више се слаби, не можеме да земеме тога и у сезоната. И сега поскапа е. Тоа се одразува на нас, од буџетот што треба нешто да остане, значи мораш да дадеш. Мораш дупло да го дадеш и тоа, а качена е, се е качено више. Цената на месото е на ниво од лани, со одлука на владата таа е замрзната до 31 јануари. Во моментов цените на месото во малопродажба во просек се следниве: свинско околу 300 денари, пилешко 170 и говедско околу 400 денари. Македонија годишно троши по 129,5 килограми месо по домаќинство. На македонската трпеза доминираат пилешкото со просечни 80 килограми по домаќинство, следуваат јунешко и телешко со по 25,6 килограми и свинско со 22,1. Јагнешко се јаде најмалку 1,8 килограм по домаќинство, а на месни преработки отпаѓаат 40,1 килограм.